Колко пътува? От полудистанция и от... на статъка за Абалия. Пол, център стига против Гечевски. Изключително тежко е да се внимава на него. И тие со идентична желба влегуваат во вечерашното обмерување на Синикото од трите порази. Тројка постигнува. Сташевич нема поени, меѓутоа офанзивен скок на Гечевски. Изнесува надвор Дејвис, чиста позиција, тројка на Кейн Дејвис. Поентираше 9-5. Нова загубена топка и соло реализација на Скелет. Навреме Чековски, добро до отраната Молдовеану, дуел на Чековски со Романецот и во кош на Чековски. Оаѓа Дејвис. Па топката повторно во неговите раци и сега лоша инерција додаде контра за тимот на Калеб. Играта така почне и првата четвртина, а така тече и овој втор период. Гибсон му побегна на Оташевиќ, се спокоени. Оташевиќ. Он Синовец, едно мало додавање, помалку среќно, но... Систираше на континуиран напад, да не брза во соло. Пробивите да чекаат истинска ситуација на стопа. Елегар. Дамјан Стојановски, за тројка Дамјан! Ја прибра со невидена леснотија оваа топка. Ташевич за Гечевски, 6-0. Директно по раците на Молдовеану, сега контра и Скелет ќе положи. Дејвис за Гечевски, поени со дополнително слободно. Ташевич со 3 преко 6 за сега. Сон. Дојавам на Ташевич и тоа Колтер. Инсистира Ташевич, но овие додавање од земја за Гечевски, овој пат не успеа, а сега Абот по брзата транзиција на Калет. И за Синовец, па потоа Дејвис, Лучич, со финта. Синовец, сега за тројка, овој пат нема дилеми, дали е... Долги години абстиненција од квалитетна кошалка, клубска квалитетна кошалка. Многу важни поени на... Вајдеман и кош и фаул. Често влијае директно на резултатот. Не успеа Стојановски. Чисте сега просторот кај Скеле. Се воздржа Дамјан Стојановски. Шутира за тројки. Под 20-ти за Костовски сега, тој од зад линијата, тројка за Костовски. Або. Тројка за... Костовски, пак се крева на шут. Гибсон. Извегна Лучич. Стојка! Костовски, Кончековски, атракција за победа!